Почитувани кавадарчани, се наоѓаме во местноста Брушани, а околу нас се селата Ресава, Бегниште, Дабниште, местноста од каде сите винарии ја црпат основата за производство на вино. Ова е трети изборен циклус, каде даваме ветување, а сега, како иден градоначалник, се обврзувам за овој регион, заедно со владата, да изградиме и да инсталираме пумпна станица, која што ќе црпи вода од Тиквешко езеро и ќе ги задоволи потребите на лозаропроизводителите. Од формирањето на Тиквешкото езеро па до денес, населението од овој крај е без можноста за наводнување на земјоделските површини, ставајќи ги земјоделците од овој регион во незавидна положба. Идејата за изградба и инсталација на пумпна станица е стара идеја, но за жал од денес познати причини до ден денес таа идеја е нереализирана. Еден крак од пумпната станица ќе се насочи кон високите површини на Возарци и Дреново. Ова е значаен проект кој го нудиме за граѓаните од овој регион и заедно со владата тоа и ќе го реализираме. Од овој проект дополнително благодет ќе имаат сопствениците на викенд куќите на брегот на Тиквешкото езеро, со тоа што ќе добијат технолошка вода.